Агрохемиската анализа на почвите може да биде решение за спречување на загадувањето на површините. Прекумерната употреба на виштачки ѓубрива исто така представува начин на контаминирање на почвата и водите, велат стручните лица. Професорот во Средното училиште Димитар Влахов, Томе Тимов, смета дека агрохемиските анализи се едноставен начин да се знае што и е потребно на некоја обработлива површина. И тука ни влегуваат правилната агрохемиска анализа, взимањето нели на почвени проби, за да видиме ние значи во почвата кои микро макро елементи ги имаме, кои недостасуваат, за да можат нели фармерите врз база на тие агрохемиски анализи да вршат третирање на површините или пак на своите земеделски култури. Затоа што сериозен проблем е неконтролираното третирање, да кажеме со тие хемиски препарати, неконтролираното користењето на вештачките ѓубрива доаѓа до загадување на почвата, водата и воздух. Значи, тие се клучните елементи доколку ние имаме преголема количина на хемиски ѓубрива. Ги третираме во почвата, може да дојде со нивното измивање, да доаѓа до загадување на подземните води. Земјоделците имаат потреба од дополнителна помош за стекнување добри земјоделски практики, но некои од основните се запазуваат, смета Тимов. Тој вели дека каренцата, односно периодот од прскање до берба на производот е исклучително важна, но дека земјоделците го знаат тој дел и го применуваат. Но сепак мислам дека фармерите во тој дел внимава за тоа што сепак станува збор за конзумација на храна која го користат и самите тие и не се допуштаат до тој степен да не ги почитуваат тие мерки во делот на каренцата. Но сепак убаво е да се знае како да ракуваат со тие хемиски препарати, каде да ги чуваат, како да управуваат за време на третирањето, да носат заштитни маски, да носат значи одела, да се запазува активната материја, значи колку грама на колку литри вода да се стави. Тимов со Сдруженијето Хорти Еко изминатите месеци работи на проекти за поголема едукација на земјоделците и учениците за намалување на штетното влијание на земјоделските активности врз животната средина.